Членови на Државната изборна комисија се потпишаа дека функцијата ќе извршуваат одговорно, почитувајќи ги уставот и законите. Председателот на комисијата Оливер Дерковски е убеден дека успешно ќе одговорат на сите предизвици околу организацијата на референдумот. Конститутивната седница ќе ја одржат откако собранието ќе го распише референдумот. Не сакаше да ги коментира изјавите на партиите и експертите околу колизијата на законот за референдум со изборниот законик и низата правни празнини кои различно се толкуваат. Ние како Државна изборна комисија, почитувајќи ги законите и уставот на Република Македонија, ќе постапиме се она што е во наша надлежност, ќе го направиме се со цел да успее зададената задача организирање на референдумот. ДИК треба со подзаконски акти да регулира како ќе се води кампањата, кои институции на чиј трошок затоа што одредбите од изборниот законик не се применливи за референдум, да се регулира како партиите ќе учествуваат во јавната пропаганда, да се земат предвид изјавите на меѓународните представници и на религиозните заедници. Државната изборна комисија ќе треба да ги одреди и правата и обврските на непартиските изборни наблюдувачи и колку членови ќе имаат избирачките одбори, затоа што во нив не смеат да членуваат партиски членови. Политичките партии признаваат дека ќе се соочат со проблеми околу спроведувањето на референдумот поради законската неусогласеност, а излезот од целата ситуација го гледаат во највисокото изборно тело, кое мора да изнајде начин за разјаснување на сите дилеми.